Македонската дипломатија меѓународно е девастирана, македонските национални интереси и македонската посебност и идентитет се распродаваат, а Бујар Османи се занимава со ново вработување во МНР на омилената ТВ презентерка на ДУИ, соработничката на општините водени од ДУИ, лицето без кој државниот правобранител Фехми Стафа не можеше да функционира, добитникот на најмалку 12.000 евра годишно хонорари без мира е јупи. Почитувани, буџетот е празен, државата е во кризна состојба, а власта се занимава со ухлебување на функционерски миленици. Без мира е јупи, несудената генерална конзулка во Њујорк, од неодамна е ново вработена во Министерството за надворешни работи, со работник во Оделението за правни работи. Веќе е почната постапка за добивање картичка за евидентирање на влез и на излез на ЕУПИ, како и влез во компјутерскиот систем, зашто според информациите е почната процедура за безбедносен сертификат доверливо за безмире ЕУПИ. Според информациите, додека тече истрагата за исплатите на над 12.000 евра за една година од институции водени од ДУИ кон безмире ЕУПИ, државниот правобранител Фехми Стафа тврдеше дека не може да функционира без неа, додека се уште не е слегната прашината за повлечениот предлог на владата таа да биде именувана како генерален конзул во Њујорк, Бујар Османи ја презема и вдомува безмире ЕУПИ во Министерството за надворешни работи. Почитувани, македонската дипломатија е во нокаут, институциите служат за задоволување на апетитите и фрустрациите на функционери на ДУИ СДСМ. Бујар Османи и Димитар Ковачевски, кои што тврдеа дека не ја познаваат безмире ЕУПИ, кои што го криеа предлогот на влада таа да биде генерален конзул во Њујорк, сега мора да одговорат за вработувањето на безмира ЕУПИ во МНР. Османи и Ковачевски мора директно и прецизно да одговорат зошто безмира ЕУПИ е вработена во МНР. Дали вдомувањето на безмира ЕУПИ во МНР и обезбедувањето на сертификат за доверливост и се потребни за да може полесно да го премостат јазот и скандалот и конечно да може да ја испратат како дипломат, конзул или амбасадор во Њујорк. Османи и Ковачевски мора да одговорат како е можно лице, зад кое што се води истрага за огромен финансиски скандал, можни злоупотреби и префрлање огромна сума буџетски пари, сега да биде вработена во Министерството за надворешни работи, да му се издава безбедносен сертификат и да биде дел од дипломатската мрежа. Османи и Ковачевски мора да одговорат со што тоа безмира ЕУПИ ги задолжила дотаму што откако Фехми Стафа е разрешен како државен правобранител, таа да биде вработена во Министерството за надворешни работи на Бујар Османи. Ова е срамно и ја покажува вистинската слика за самовелието и девастацијата на македонската дипломатија. За ова се потребни одговори, одговорност и секако отворање истраги од сите надлежни институции. Ова мора да има крај. Ви благодарам.